секако за секој фудбалер е одлично чувството да бидеш дел од најдобрата репрезентација на Македонија и очекувам добри резултати на овие два надпревари. Оваа репрезентација игра колективно и сите се сплотени и мислам дека можеме да постигнеме добри резултати. Имавме предолга пауза, но мислам дека секој фудбалер има работено индивидуално и мислам дека имавме два месеци припреми со екипа и очекувам дека сите фудбалери ќе бидат на висината на задачата.